Топ тема, добро вечер. Кога во ера на тектонски геополитички поместувања, решените на кроење на политиките се сведуваат на ситно политичко калкуланство, да се зграби што може да се земе и на следните избори, единствениот заклучок е дека за жал перспективите се губат. Македонија влегува во уште едно предизборие, во малку поуранета фаза, напред пред кампања. Колку нашето предизборие е плодно за воскреснување на секогаш плодните етнички теми наместо екзистенцијалните прашања. Колку можат нашите политичари да се изнигдат на тесно партискиот интерес, дури и кога представуваат навиду големи идеи. Го губиме ли вистинскиот фокус во секојдневните меѓупартиски обвинувања, чија е или со каква партиска боја обоена пречката на европскиот пат. Но и за перцепцијата и реалноста. Има ли државни антиалбански политики или по 10 месеци дуи не е комотна во опозиција? Како од идеја за бојкот на локалните избори, стратезите од Мала Речица стигнаа до идејата за предвремени и двојни. Загрозени права или жал за загубени позиции. Дали по превирањата во вреди. Дој гледа шанса за себе. Многу теми и дилеми за мојот вечерашен гостин Бујар Османи, подпредседател на ДУИ и поранешен министар за надворешни работи. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата. Од она што се чинеше како гнев, постојано изразување револт за позицијата на загрозувањето на позицијата на албанците во Македонија, па дури и најава за можен бојкот на локалните избори, до идеја за двојни и парламентарни и локални избори. Идеја првично представена на еден форум во Словенија, а вчера и преку партиско соопштение на ДУИ. На што се должи овој пресврт? Видете, значи нема промена на курсот. Од почетокот ние сме кажале дека оваа влада нема легитимитет и не е согласно Уставот и согласно рамковниот договор. Согласно Уставот не е, бидејќи е спротивен на амандманот 6 од Уставот кој што зборува за правична застапеност на заедниците, и поради тоа отсуство на легитимитетот ние постојано сме барале предвремени избори за да се врати мандатот кај граѓаните. Меѓутоа, во меѓувреме се случија многу работи во смисла на губење на курсот, на стратешкиот курс на државата, застанување на патот на европските интеграции, целосно демонтирање, обид за демонтирање на рамковниот договор, со тоа и меѓуетничките односи на кои што почива хармонијата и просперитетот на оваа држава, целосен неуспех во сите сфери на живење, пропаѓање на сите системи едно по едно, и од тука сметавме дека сега е време да се обезбеди еден 4-годишен период без избори, бидејќи направивме одредени калкулации кои што јас ги кажав во мојот говор. Во последните 20 години сме имали 14 изборни процеси. Тоа му доаѓа на 17 месеци по еден изборен циклус. Тоа значи дека земјата била парализирана 20 години во предизборни кампањи и постизборни калкулации. За прв пат некако ни се усогласуваат циклусите да ако има предвремени избори сега, ќе имаме 4 години за прв пат после 20 години без ни едни избори, а потоа 3 изборни процеси во ист ден, и председателски, и парламентарни, и локални. Зошто е тоа важно? Заради тоа што се усогласува со циклусот на Европската Унија во делот на членство во 2029 година и последна шанса да се фати возот со Албанија и Црна Гора. Покрај другите аргументи кои што ги спомнав, а тоа е дерогирањето на, односно демонтирањето на структурата на меѓуетничките односи, кои што може да има далекосежни последици, и ова е начин да се нормализираат тие односи. Издржана е оваа политичка математика од аспект на изборните циклуси, меѓутоа она што веројатно тука има две димензии. Првата е она што веројатно ќе ви се замери, е тоа дека особено за делот околу
непочитувањето на уставот, на рамковниот договор, правичната застапеност. Има представник на албанците во владата и не би сакал да ја навраќаме таа тема повторно. Треба да ја навратиме. И вториот елемент е оној околу перспективите за евроинтеграциите. Од овој втор аспект, веројатно, во оваа атмосфера на загревање пред локалните избори, она што ќе го слушнете од вашите политички противници е дека не може тие кои што го создале проблемот со закочените евроинтеграции да бидат решение, дел од решението за него. Да. Значи, прво, нема представник на албанците, има представник избор на ВМРО ДПМН за тоа кои албанци се во владата, така да тоа прашање мислам дека треба да го расчистиме. Како што имаше, да, го расчистивме, како што 2017 имаше избор на Али Ахмети, кој ќе ја формира владата, а не победникот. Тоа е така, доколку македонскиот народ го сметате за немнозинска заедница, тогаш го прифаќам тој аргумент, бидејќи ќе треба заштитни механизми за македонскиот народ. На локално ниво, ама не се. Прашањето на легитимитетот на Бадентер и на амандманот 6 од Уставот ги регулира заштитните механизми за немнозинските заедници. Оваа влада е спротивна и легална, и нема и легалитет и легитимитет, бидејќи е спротивна на член на амандман 6 од Уставот и се разбира го нема легитимитетот на втората поголемина етничка заедница. Вие го правите сега она за што долго време не го дувавте, а тоа е правите поделба на добри и лоши албанци во зависност од тоа дали дуе на власт или во опозиција. Ние не велиме дека дуи треба да биде во влада, ние велиме дека представникот на албанците, односно победникот кај албанците треба да ги представува албанците, а не преференцијата на премиерот, односно преференцијата на македонската владеачка премиерот отишол чекор напред и се држал до принципот чисто албанска коалиција и го земал вреди и тука е завршена приказна. И по бројот на пратеници албанци во Европскиот фронт визави оваа коалиција која што веќе е непостоечка, е распадната, бројот на пратеници албанци Бадентер е во Европскиот фронт. Меѓутоа оваа дилема мислам дека само ќе губиме време во дебата бидејќи нема да се согласиме затоа што лицемерна е позицијата на Дуј. Не е лицемерна правилата ги толкува во зависност од позицијата во која што се наоѓа. Амандманот 6 од Уставот предвидува заштит кој што произлегува од рамковниот договор, предвидува заштитни механизми за немнозинските заедници за да не биде доминантната етничка заедница да направи етнички инженеринг на представувањето, како што правеше во некое време цела конференција можеме да направиме на таа тема, а не интервју и нема да пак ќе се разидеме во оценката дека 2006 тие уставни амандмани се однесуваат на гаранција на правата на една индивидуа и во никој случај не можат со никакви правни квалификации да бидат гаранција за вечно место на Дуи во владата. Ама зашто Дуи го спомнувате сега? Јас не зборувам за Дуи. Затоа што вам ви смета само сега кога сте во опозиција. Ама не е така. Значи, нашиот став е, не треба Дуи да биде во владата. Треба да биде тој што го има мнозинството, односно ја има волјата на албанците на избори. Инаку нема логика учеството на избори, доколку по етнички инженеринг се прават коалиции вакви или се бираат преференции, пријатели на премиерот или на македонската владеачка партија. Се руши основниот концепт на представување во кој што е предвиден во амандманот 6 од Уставот кој што зборува за правична застапеност на заедниците. Доколку сметате дека македонската заедница треба да има заштитни механизми, во ред, тогаш може да зборуваме за принципот дали треба мнозинството, меѓутоа Охридскиот рамковен договор специфично ги штити немнозинските заедници. Ајде да ја скокнеме оваа тема, бидејќи се премногу извртени тези. Меѓутоа, за ова има писмен документ кој што авторот на рамковниот договор, Пол Вилијамс, го има доставено како анализа во кој што јасно вели дека ваквата влада ниту има легалитет, ниту има легитимитет
и е спротивно на рамковниот договор, на текстот на рамковниот договор, на духот на рамковниот договор и на амандманот 6 од Уставот. Реков да ја скокнеме темата, бидејќи духот, текстот, рамковниот договор е преточен во уставни амандмани, тие се дел од уставниот систем и да ја затвориме таа дебата. Утре може да дојде некој и да бира еден партија со еден пратеник и да каже ова се представниците на албанците. Вулгаризира. Представниците на албанците не може да ги бира никој друг, туку ќе ги бираат албанците на избори. Мислам дека 2006-2008 тоа се обидоа, таа влада пропадна за 18 месеци, ова влада треба да пропадне исто за пократко време и тоа веќе никогаш да не се повтори. И дуи да се врати во власт. Не мора дуи да се врати. Кој ќе победи? Може тоа да биде друга партија да победи и ова да биде токму еден глас да биде казна за дуи да не биде во владата. Ние ќе сме задоволни да е кој сака да биде во владата, односно за кој ќе одлучат албанците на избори. Ајде повеќе да се осврнеме на оној втор дел кој што навистина звучи убаво, кој ќе биде кажано надвора. Вие прв пат го кажавте во Словенија, значи на форум во Словенија. Тезата е предвремени избори, од предвремени избори до предизвиците на интеграцијата. И сега, кога ќе дојдеме до тоа предизвиците на интеграцијата, доаѓаме до тоа прашање кое што ќе ви го постават сите ваши политички противници, и при тоа не мислам вам лично, туку на поранешна коалициона влада СДСМ и ДУИ, како ќе бидете вие решение од предизвиците кога сте дел од проблемот? Вака, прво, ние сме влезени во вициозен круг на постојани предизборни ситуации. Ако нема избори сега, ВМРО ДПМН слушам во покулуари дека најавуваат избори во пролет идната година. Тоа значи дека оваа година изгубена е, цела година, бидејќи сме во некакво предизборно очекување. Јас зборувам со амбасадори кои што ми велат, имаше еден амбасадор кој што е дојден на почетокот на годината, вика од кога сум дојден, ми викаат чекајте пошто ќе има избори на крајот на годината. Штом ќе завршат овие избори, ние ќе влеземе во нова предизборна кампања за парламентарните избори. Штом завршат тие, ќе влеземе за следните и тој вициозен круг нема да заврши и ние ќе тонеме додека другите држави веќе одат напред. Албанија, Црна Гора, регионот се движи. Ние ќе останеме таму и со и без избори. Сакам да кажам дека единствена шанса да го прекинеме тој ланец, да обезбедиме 4 години во кои што ќе можеме да ги отвориме и затвориме преговорите и да го фатиме рокот 2029 за пробив, ние оваа шанса. Иначе ќе влеземе во тој зачаран круг. Второ, јас мислам дека разликата е во тоа што ние сега имаме влада која што нема волја да го придвижи процесот. Затоа што ДУИ го има кажано ставот дека оваа влада има кум, а тоа е олигархијата. Олигархијата нема интерес земјата да се придвижи во европскиот процес затоа што добива сериозна конкуренција, го губи монополот. И тука имате сега милион аргументи зошто државата треба да остане заглавена, за да влеземе во тој круг, меѓутоа наоѓајќи аргументи на страна. И тука го имате прашањето, ви реков, убаво звучи тоа кажано на форум во Словенија, меѓутоа кога ќе се вратиме на домашните состојби, а доаѓаме до прашањето, да, сето тоа убаво звучи во една многу солидна, убава геополитичка анализа, меѓутоа клучната дилема е што вие ќе смените во однос на доминантниот наратив кој што владее сега и нема да се смени и со нови избори. А тоа е под овие околности, со вашата оставштина, со вакви услови и уцени од Бугарија, преговори нема да има. Јас мислам дека овој наратив е продукт на постојаните предизборни соочувања. Дека во случај да имаме 4-годишен период без избори, овој наратив ќе има поинаква димензија. И тоа овозможува веднаш после изборите
да се направат уставните измени, да се отварат поглавијата. Еве, Албанија, веќе и најавиле на Албанија дека 2027-2028 може да ги затвори, да го заврши процесот на преговори. Го имаат отворено четвртото поглавје сега. Ние, ако ги отвориме поглавијата веднаш после овие избори, ние до 2029 можеме да ги затвориме сите поглавја. И до 2029 да имаме покана за членство и да одиме на тројни избори во ист ден, во кое што таа влада што ќе испорача, ќе ја добие и наградата. Затоа велам дека го разбирам стравот од тешки одлуки кога сте во ланец на постојани избори, меѓутоа овој прекин на ланец не е страв од тешки одлуки, прашањето е што ќе го смени наративот, бидејќи на овој постојан наратив. Во атмосфера на оваа, како сега ја нарекувате, пред кампања, далеко сме изборите се дури наесен, тоа прашање како ќе бидете дел од проблем кој што сте го создале. Како сме го создале? Во една го кажувате три пати проблем кој што сме го создале. Со тоа што отидовте создале. во Брисел без консензус на првата меѓувладина конференција, се вративте и како влада го потрошивте сето преостанато време, очекувајќи да се случи чудо, дека тогаш најголемата опозицијска партија, сега владеачка, ќе го смени својот став. Патот до Европската Унија има своји очекувања и барања. И нема да бидат едни, ќе бидат различни од секој сектор, ќе бидат тоа тешки одлуки, во економијата ќе бидат тоа тешки одлуки, во екологијата ќе бидат тешки одлуки, во правото, владењето на правото ќе бидат тешки одлуки. И ако ние очекуваме дека таму некој не чека, и ако очекуваме дека ние може да поставиме услови на Европската Унија, како што гледам сега една теза во која што ние како даваме наредби на Европската Унија, дајте расчистете ни го патот, па ако сакате ние да дојдеме, ние нема никогаш да стигнеме до Европската Унија. Тоа е наративот, ама тлото за тој наратив го оставивте вие. Не, тлото кој што го оставивме ние... Не сметате дека вие го оставивте тлото, киднапирајќи го целиот процес и дозволувајќи атмосфера... Ние оставивме преговарачка рамка во кој што точен мерит систем утврдува што може, а што не може да помине како барање било чие кон нас. Бидејќи пред преговарачката рамка беше швајцарско сирење. Буквално можеше секој да постави све. Сега во преговарачката рамка имате точни бенчмаркови, почетни за отварање, интерим бенчмаркови за затварање. Тие ние треба да ги исполниме. Со Бугарија без Бугарија ние бенчмарковите мора да ги исполниме. Како што Србија мора да исполни, како што Црна Гора мора да исполни. Проблемот се оние токму за Бугарија. Ако нашата логика е дека ние ќе седиме тука и ќе дојде Европската Унија, ќе не моли дајте дечки вас да ви го отвориме, како да ви ставиме црвен тепик до Европската Унија, тоа е манипулација. Тоа е обид да се задржиме на место, за да може олигархијата да си продолжи да си профитира на монополот, да може да не се отвара поглавието 23 и 24, кој што значи сериозна контрола врз работата на обвинителството и судството, па и врз работата на политиката и на државните институции, тогаш можеме да бараме такви решенија. Јас ви кажам, тоа што сме оставили ние е јасен структуриран пат. Сум кажал милион пати, Бугарија може да има било какви амбиции и идеи, тие ќе удрат над зидот на преговарачката рамка. Во преговарачката рамка има два услова, едниот се вика дополнување на преамбулата со едно малцинство, ние би ставиле и повеќе малцинства, за да не биде дека е само фокусирање на едно прашање, и акцијски план за малцинства, кој што е должност на секоја земја во регионот. Така да, не можете да кажете, вие сте оставиле тло. Ние сме оставиле структура. Ние сме оставиле платформа на која што сега треба само да има волја, треба да има консензус. За жал, нема волја и затоа ова досие е ставено не требаше ли, на за жал се враќаме на некој времења од пред неколку години, меѓутоа веројатно тие се причината за многу состојби денеска. Не гледам дека ни малку самокритичност, дека може би некаде се сгреши. Бидејќи
сега и кај останатите, односно кај партиите во вреди, например, преовладува ставот дека да, тие не ги исполнуваат своите ветувања, дека ќе инсистираат на решавање на проблемот со Бугарија, односно промена на уставот за 6 месеци, бидејќи тие имаат однос кон чувствата на македонците, кон стравовите за загрозување на македонскиот национален идентитет. Вреди не ги ставате во овој контекст. Никој не ги прашува, веруете. Никој не ги прашува во владата, ниту за Европската Унија, ниту за било кое прашање. Раководат со тој ресор како? Тука зборувам за односот со ВМРО-ДПМН. Јас сум спремен, да кажам, каде може би сме имале грешки во процесот, доколку има навистина добра волја од двете страни да се кажат грешките, за да се најдеме на средина, да постигнеме... Тоа требаше да го направите пред да заминете за Брисел. Откако се вративте од Брисел, џабе, поминаа 3 години и ништо не се смени. Све е пробано. Јас зборувам за нешто друго. Доколку има волја да се постигне државен консензус по однос на ова прашање, да секој би бил спремен, вклучувајќи и нас, да кажеме да каде можело подобро, доколку има волја од сите страни да се каже каде можело подобро да се постигне еден таков интерес. За жал, тука нема волја за тој процес. И кога зборувате за идентитетот, како да немало чувство од една страна или од друга страна, па некој запазувал, некој не запазувал. Ние се боревме за европскиот идентитет на оваа држава, бидејќи тој идентитет е без алтернатива исто така. И ќе продолжиме да работиме на таа тема. Меѓутоа, аргументите не држат. Мислам дека единствено решение е предвремени избори, отварање на тој 4-годишен циклус, седнување, решавање на тешки прашања и ќе имаме доволно време после тоа. Пак ќе врачам како, господине Османи, бидејќи има една многу посурова варијанта на ова што јас ве прашувам. Како? И кога ви велам дел сте, како кога сте дел од проблемот, таа посурова варијанта на популистички говор ја имаше премиерот Мицкоски минатата недела, мислам, во одговор на едно пратеничко прашање, што вас многу ве револтираше. Затоа од тој аспект, не чувствувате ли дека сепак има некои прашања кои што загрижуваат, дека сепак од моментот на прифаќање на таа преговарачка рамка, прво дозволивте сите информации да доаѓаат прво од Софија и понатаму оставивте простор без да се да има можност да се разграничи што е што и во преговарачката рамка, и во протоколите и така натаму. Џабе ви беше што и цртање табли и сите работи. Наративот остана. Таа изјава навистина беше многу лоша изјава. Многу лоша изјава од премиер на држава, во кој што вели министрите кои што се албанци не може да преговараат во името на државата. Јас не преговарав со никого за македонскиот идентитет. Јас преговарав за европскиот идентитет на македонците и на албанците. Бидејќи е тоа мој идентитет. Тоа би било јас да му возвратам, а кој вас ви дава право да преговарате за мојот европски идентитет? Бидејќи албанците се прозападно ориентирани, тие се албанци, меѓутоа се истовремено и европејци по идентитет. Кој вас ви даде право да не ставите како истурен играч на српскиот свет без да не прашувате нас? Ако одиме на таква варијанта, мислам дека изјавите од типот на ограничување на легитимитет на министри на владата да зборуваат во име на државата поради етничката припадност е најскандалозната можна изјава што може да се даде. Ако и да се согласиме дека
Еве, ќе се согласиме дека се апсурдни овие тези на премиерот, дека на актуелниот премиер, дека еден министер самија креирал целата надворешна политика. Околу тоа ќе се согласиме, но еве, пред избори е и зошто му го одземате на Мицкоски кредитот да игра на таа некогаш и патетична, популистичка карта, кога и вие од друга страна и како партија сте виртуози заедно со ВМРО ДПМН во користењето на етничките чувства во изборни цели. Не е така, видете, дозволено му беше на Мицкоски како лидер на опозиција и да ја злоупотреби оваа тема. Дозволено до некаде. Тие претераа бидејќи создадоа монструм на совршено си се надополнувавте во времето на кампањата, па се чини дури и сега, иако сте спротивставени. До некаде му беше дозволено бидејќи немаше одговорност како лидер на како премиер на држава. Иако ви велам претераа затоа што создадоа монструм на омраза кон албанците, кон дуи, кон останатите заедници и сега се жртва на тој монструм кој што ги гони. Меѓутоа сега како премиер мора да внимава што изјавува. Не може да каже дека министрите врз основа на етничката припадност треба да имаат одредени поинакви мандати или овластувања во тоа како ја представува државата. Не, реков ќе се согласиме дека е тоа некоректно, но останува повторно господине Османи, генезата на наративот. Киднапирајќи го тој процес, вие присвојувајќи го, не обезбедувајќи општествен консензус, вие овозможивте тогаш, па еве и со години од тогаш, да продолжат, се извинувам, да виреат сите и оправдани и ирационални ставови. Не е така. Значи, прво, дипломатите кои што преговарале, јас не сум ги донел ниту од дома, ниту од партија. Сум ги нашол во министерството, не сум ги знаел пред да станам министер, таму сум ги нашол, таму сум ги оставил. Кога зборувам вие, мислам на како влада, не мислам на вас. Но сакам да кажам, ова вклучување, значи, државата, сите тие одлуки ги има изгласано владата, ги има изгласано собранието. Затоа велам дека ова изјава е непримерна. Не, се согласевме за тој дел. Става клин во најважното прашање кое што се обидуваме да го градиме, а мислевме дека прашањето на градење на заедништво во оваа држава е завршено прашање. Дека е тоа надминато и дека градиме на тоа. Ние се враќаме сега на основните дилеми овде. Дали воопшто ние сме тука еднакви и можеме еднакво да ја чувствуваме државата како наша и по привилегии и по одговорности. Затоа овие се тешки прашања кои што не смее никако владата да ги изусти или па да ги имплементира. Не, рековме дека во тој дел ќе се согласиме дека тоа беше непримерно. А во другиот дел, еве ние толку знаевме, тоа направивме. Нека продолжат, нека направат подобро. Проблемот е што тука ние не гледаме дека воопшто нешто се прави во тој дел, туку е оставено на страна таа тема, се бараат алтернативни решења, се подготвува јавноста. Гледате колумни во кои што се подготвува јавноста дека Европската унија можеби и не е таа што ни треба на крај. Јас тоа велам, не велам дека ние сме биле совршени. Не велам дека не сме имале грешки во процесот, еве кога барате веќе меа кулпа да кажеме дека да, можеби сме имале грешки, но едно ви кажувам, никогаш немало лоша намера. Никогаш немало нечестни намери во нашите обиди да го чуваме европскиот идентитет на оваа држава, европскиот идентитет на македонците и на албанците. Бидејќи, како што кажав на мојот говор, граѓаните од овој хаос што сега и од ова безперспектива не реагираат со протест, реагираат со пасоши. И ние ќе станеме абсурдот на светот како држава која што е надвор од Европската унија, но со граѓани кои што имаат пасоши од соседните држави. И ако тоа е успех, ако тоа е зачувување на националните интереси, нека го аргументира. Гледам дека лично ги сваќате работите, затоа еве ќе го преформулирам. Дозволете да го преформулирам. Не негирате на албанците правото да ја чувствуваат оваа држава како своја, да се борат за оваа држава како своја, е најголемата
антиуслуга што може да ја направите на сопствената држава, на сопствениот народ. Бидејќи македонците во процесот со Бугарија добија беса од албанците дека ќе ги поддржат во овој процес во добро и во лошо. И тоа беше мојата улога во тој процес. Албанците да се вклучат во тој процес во поддршка. Како ретко кое прашање постигнавме единство надвор од етничките линии. И сега доаѓа некој и минира по најсензитивното прашање на тоа единство што го постигнавме. Или имаш агенда, или имаш агенда против оваа држава, или навистина немаш чувство за тоа што се случува. Се напаѓа рамковниот договор, се кратат механизмите на рамковниот договор, се понижуваат албанците, секој ден се понижуваат. Вие ми велите албанците Ќе зборуваме за тој дел сакала да ќе го разгледуваме тој дел, но 83% од албанците на последната анкета вела дека оваа влада работи против албанците. 83%. Кој ја создаде таа атмосфера? Самите коалициони партнери не можат да функционираат бидејќи е создадена таква атмосфера внатре во кој што они не можат да функционираат. Тоа ли сакаме да го создадеме како иднина? Затоа ме враќате на минатото, јас постојано сакам да зборувам за иднината. За да се расчистат некои работи треба, значи премногу лично ја свативте, јас реков дека ќе се согласиме дека беше непристоен коментарот на премиерот. Но останува фактот. Макотрпно работевме. Честно работевме. И може да не обвинат, не ве биваше, не знаевте, лошо поставивте. Но да не обвинат дека вие не смеевте да ја чувствувате државата како своја. Да стимнат емоциите од начинот на кој што тоа го доживувате лично, бидејќи јас кога зборувам вие, зборувам за влада. Еве, ќе ви кажам лично, вие барем цртавте на табла. Некој од вас знаете каде е проблемот. Еден пример, извини, еден пример ќе ви кажам. Значи, јас разговарам во Атина, тогаш беше прашањето за името. Бев на еден разговор во кој што јас зборував за прашањето, јазикот беше тогаш, националноста и така натаму. И немаше камери. Јас таму разговарав као државјанин на оваа држава, ги бранев интересите на оваа држава. Излегувам од состанокот. Отварам телефон, гледам тогаш премиерот, дава изјави дека албанскиот јазик треба да стане официјален јазик во државата, бидејќи тогаш беше дебатата за јазикот. И си помислив, викам, успеавме. Зарем можно? Успеавме на Балканот, една држава успеа. Јас разговарав за македонскиот јазик, премиерот тогаш разговараше за албанскиот јазик. Колку убаво звучи тоа. Така беше, Боби. Така беше и почнавме да веруваме во приказната дека можеме заеднички да работиме за оваа држава, независно од тие поделби. Сега се става клин на основните постулати кои што ја држат кохезивноста, хармонијата, стабилноста во оваа држава. Добро, ајде да бидам по-конкретен, ќе се вратиме на тој дел кој какви клинови става сега или тоа е за перцепцијата и реалноста. Еве, за да него доживувате и од моја страна сето ова толку лично, ќе ви кажам, еве, во рете, вие како министер барем се обидовте навремено или задоцнето да не се враќаме на тоа, барем се обидовте на табла да нацртате што е што. Еве, некои ваши колеги, за да ја префрлам одговорноста на сите, од тогаш стожерната македонска партија во владата не се обидоа ни тоа да го табла беше и за бугарите, не беше само за овде, и за бугарската политика, да знае со цртежи што може да очекува, што не може да очекува. Така да не беше таа табла за нашите граѓани, иако ја го злоупотребија тоа видео. Таа порака беше до бугарската политика. Еве што сте договориле. Овие бенчмаркови, преамбула и акцијски план. Другото е израз на добра волја. Читајте ги протоколите, секаде пишува, ке се охрабруваат. Значи, модус операнди на односот со Бугарија во делот надвор од човековите права е се охрабруваат. Значи, е изразување на добра волја
за постигнување на одредена заедничко разбирање преку конструктивен амбигвитет, така тогаш го нарекувавме. Значи, конструктивна двосмисленост. Така беа првите решенија. Конструктивно двосмислени решенија за да не се има историски наметнување. Меѓутоа, чекајте, зошто јас зборам, јас немам право, кај смеам јас да зборам. Вие имате право и јас не смеам, немајте сега повтор, не смеам да зборам. Сега еве заедничка е оценката дека тоа беше непримерно. Кога велам оставштина која што се уште се провлекува, мислам господине Бујар Османи дека заради таа атмосфера, заради тие наративи, заради начинот на кој што се пристапи кон целиот проблем, практично денеска и да нема простор да се објасни дека протоколите не се Библија. Дека новите протоколи треба да ги пишува оваа власт со нејзината политика. Нема волја заради политички интерес. Еве еден парадокс ќе ви кажам. Председател на актуелната комисија за историски прашања, кој што е сега решение на новата влада, нели тој што даде оставка, тој ги одобрувал првите 5 решенија. Значи, како можело ние да сме работеле лошо, кога човекот кој што ги одобрувал тие решенија сега е представник на новата влада во историската комисија. Гледате дека е обид политички да се гледа заради некаква си електорална придобивка. Нема тука суштински, да имаше суштински интерес во оваа приказна. Еве ја ви велам, нека прв почне некој да каже ова беа нашите грешки во процесот, јас ќе бидам тој што ќе кажам втор, ова беа нашите грешки во процесот, иако јас кога зборам, јас бев еден кој што бев во министерството, тоа беше цела држава која што стоеше позади тој процес. Ајде да го скратиме ова, очигледно проблемот е тоа, господин Османи, што и без тие оправдани или ирационални стравови, ние сме сега во ситуација во која што е сосема замаглена една битна одредница во преговарачката рамка која што ја имаат сите земји. И надвор од проблемот со Бугарија, ние би ја имале таа реченица, а таа гласи: преговорите по својата природа се отворен процес, чиј исход не може да се гарантира однапред. Но, ние еве трета, ќе влеземе и у четврта, најверојатно и во петта година на дебата, ние не стигнуваме во нашата дебата, впрочем и вечерва, до оваа клучна одредница, па и натаму. Видете, за жал, барањето гаранции станува нов спор за името. Како што беше спорот за името, сега измислуваме нов спор. Јас не велам дека не треба да бараме гаранции. Мојот пристап, и тука јас сум рекол, ние се нудиме еве како партија, независно што сме опозицијска партија, во овие прашања ќе помогнеме на било кој начин. Ние треба да бараме гаранции од државите членки. Од државите членки поединечно, билатерално. Они да се заветат пред нас дека ќе ни помогнат максимално да не се злоупотреби правото на вето кое што го има Бугарија во процесот. Но Европската Унија да даде гаранција, а на тоа да се согласи Бугарија е невозможно, е оксиморон. И затоа, ако вие барате такво нешто, вие измислувате спор кој што е нерешлив, за да не го решите. Фокусот треба да биде јасно до Бугарија, гледајте ја таблата на Османи, нека видат политичарите од Бугарија, дека услови за кои што ние мора да ги исполниме се два: преамбулата и акцијскиот план за човекови права. Ако некој спори за човековите права, јас тука никогаш нема да се сложам, јас сам доаѓам од заедница која што имало потреба од акцијски план и треба да се овозможи на секој. Меѓутоа, за другите прашања, тоа е израз на добра волја и на крај исходот треба да има разбирање преку конструктивна двосмисленост, без никакви импозиции, но за тоа треба да се растерети политиката, да се остави на академијата тоа да си го реши. Тука нема волја. Тука се става клин на меѓуетничките односи, тука се напаја албанскиот јазик, штитејќи го својот јазик се напаја јазикот на другиот. Тука се крати Бадентер, тука се крати Балансер,
тука се руши легитимитетот и гледате дека една атмосфера на недржавничко однесување И како во такви околности ќе стигнеме до она што го поврзувате сега, таа нова јас се надевам дека од предвремени избори до предизвиците јас се надевам дека ова лошо владење, без стратешка визија, без никакви резултати дома, е како резултат на изборниот притисок на локалните избори и дека тука све е ставено на таа карта на популизам, и дека кога тоа ќе го решиме и 4 години нема да има избори, тогаш политичарите малце ќе се растеретат и ќе кажат чекајте, има време и да седнеме да постигнеме државен консензус и со опозицијата и со владата по однос на тие клучни прашања, да ги отвориме поглавијата, да ги испорачаме. Еве ја ви кажувам, за 4 години ние со еден консензус внатрешен по однос на тие теми ние може да ги затвориме поглавијата. До 2029 ние може да ги затвориме поглавијата, да добиеме покана за членство и да одиме на избори и таа владеачка партија што ќе ги прави и уставните измени и тешките реформи, на крај да ги добие тие следни избори, бидејќи ќе влезе со суштински напредок во Европската унија. Таа е мојата идеја која што сметам дека е единствена да не извади од калта во која што сме влезени. Како да не сте од тук? Не, јас ви велам, надежта ми е дека ова парадоксално однесување влада со толкава мок, која што во првата година од своето владење создава толку тензија, толкава поларизација, етничка, политичка, партиска, социјална, секаква, мора да го прави поради некоја причина. Инаку, секоја нормална влада, која ќе има таква подршка, прво што се обидува е да го сплоти народот. Па, сите велат се е добро, само дуе нервозно. За да само е уау, тешко ќе оди опоравувањето, но сето ова што го зборувате, вашите политички противници ќе ви кажат дека е само пуста желба на дуи за власт. Најдете ми едно поле во кое што е окей. Европска унија не е. Заробена држава фул со сите нишани. Испораки во некој сектор нула. Затоа што не може кога контекстот е тако. Во изолација, ние да можевме во изолација, ние поодамна ќе имавме поинакви надворешно политички ставови. Очигледно ние не можеме сами. Ние мораме да сме дел од тие процеси за да може све да успее. Тука ја правиме првата пауза за реклами. Дајде во продолжение околу оној втор дел, што е гаранцијата дека избори би донеле политичка констелација која што ќе се зафати со овој проблем. Напротив, контратезата би можела да биде дека ако има парламентарни избори, тогаш неодмилив ќе биде повторно на наративот за ајде да не биде предавства на националните интереси, туку за загрозеност и напротив тоа ќе доведе до јакнење на позициите. Мислам дека прекинувањето на тој круг на постојани избори ќе ја даде шансата. Значи 4 години без избори ќе ги релаксира сериозно политичарите кои што таков им е начинот на действување преку анкети. Значи, ние гледаме една генерација на политичари кои што секое утро стануваат, прво ги читаат анкети, после даваат изјави. Значи, за жал, тоа не е добро. Тоа е практично, прагматично, као го слушате народот, но вие сте избрани за да водите. Вие треба да имате визија и да водите за да народот ве следи во тоа што имате како визија. Тука е така. Секое сабајле, анкетите се на оваа страна, изјавите, действувањата се на таа страна. Добро, нова генерација политичари, ние не сме научени така во ДУИ да функционираме. Сериозно ви кажам, тоа не е начинот на кој што школата на Ахмети не учи со анкети. Си имате вие зацртано цел, членка на НАТО, членка на Европската унија, се водите по целите, а не се водите по дневните расположенија на јавноста. И кога веќе таква имаме една генерација, една политичка елита која што чита секое утро со кафе анкети, овој период од 4 години без избори
ќе ги релаксира значително и плюс оваа година искуство, мислам дека ќе им биде доволно порака дека вака не се владе. Не може оваа држава да ја одржи кохезивноста, прогресот, просперитетот, да ги задржи луѓето овде, да не зимаат пасоши, да не бегаат во странство без европска перспектива. Тоа е првата порака. Второ, дека меѓуетничките односи не треба да се зимаат здраво за готово. За нив се инвестира постојано. Во последниве 20 години секој ден се инвестира за да стигнеме до оваа позиција. И тие треба да се чуваат како нешто најсвето. Мислам дека и таа порака верувам дека ја научиле. И дека овие цели што ги кажам, значи Европска унија, меѓуетнички односи и се разбира, ако зборуваме за борба против корупција, ветингот е најсистематско решение по однос на тоа прашање. Тоа ќе бидат нашите позиции на овие избори, ако ги има предвремени избори, и нашите позиции ако нема утре. предвремени избори, на локални ќе одите сами? Бидејќи се изгубивме малку на вистина во толкувањата на сите изјави, коментари, тоа што па го дури кажа, закани според тоа што го кажа Ахмети беше дека доколку Уставниот суд се обиде да го укине рамковниот договор, односно да се обиде да го репреговара рамковниот договор унилатерално, на кој начин? преку законот за јазици, тогаш нема да има смисла политичкото организирање воопшто на албанците, бидејќи тогаш албанците ќе ја повлечат. А зашто би било тоа репреговарање, ако е нешто спротивно на уставот? Впрочем, Венецијанската комисија имаше неколку забелешки, тоа се забелешки од Венецијанската комисија, тоа не се нити мои, нити... Вие сте искусен новинари, не го релативизирајте тоа како да е тоа парче законот за чистота во Скопје. Зборуваме за законот за јазици, од суштинскиот столб на рамковниот договор, за кој што 15 години не можевме да постигнеме консензус и после 15 години постигнавме договор со компромис. Колку години? 15 години после рамковниот договор. 2018, колку му доаѓа, 17 години после рамковниот договор, беше постигнат консензус и вие сега, знаејќи ја тежината на меѓуетничките односи, знаејќи го рамковниот договор, ми изборувате за законот за јазици као да е некој парче независно. 4 август 2008 и 15 јули 2011 година ви значат нешто? Не, тие беа привремени решенија, бидејќи немаше консензус. Тоа беше закон за јазик донесен со ВМРО ДПМН и ништо не ве спречи и на првата и после втората верзија да седите во таа влада. Значи вака. Како? Изјавата на Дуи во име на албанците дека легислативниот дел на рамковниот договор е исцрпен денеска беше во 2018 откако беше изгласан законот за јазици. Значи, со тоа, албанците констатираа дека тука заврши прашањето на закони кои што произлегуваат директно од рамковниот договор. Секое чепкање на една запирка од тој закон се повлекува заклучокот дека тука заврши легислативниот дел дојдоа нови избори и го заборавивте. Значи, тоа па под притисок баравте и промена на тие 20%. На вистина се вулгаризираа прашањата. Не ги мешајте. Зборуваме за законот кој што доведе до констатација дека заврши нормативниот дел од рамковниот договор. 17 години преговаран, договаран со неколку измеѓу фази во својот развој. И вие сега ми го кажувате тоа релативизирање као да... Јас не релативизирам, тоа се факти дека... Венецијанска комисија нешто кажувала. Која Венецијанска комисија? Како која Венецијанска комисија? Па сега ви кажам Венецијанска комисија. Значи, ние во Венецијанска комисија однесовме две одредби. Двојазичноста во банкнотите и двојазичноста во униформите. Зошто две одредби однесов? Затоа што така беше политичкиот договор. Па требаше да биде сосема поинаку. Практиката покажува дека прво се носи до Венецијанска комисија, после се гласа. Значи, Венецијанска комисија е советодавно тело кој што вие можете да ја користите и не морате да ја користите. Ама не може или ја користиме или не, нема кога сакаме ние сега. Ние имавме политички договор и за тие две одредби.
На крај не се усогласивме и рековме, во ред, ако имате дилеми дека овие може да бидат противуставни, бидејќи аргументот беше овие две одредби се противуставни. Ние рековме во ред, не сакаме ништо противуставно во законот, еве овие две одредби нема да ги ставиме во законот, ќе ги однесеме во Венецијанската комисија. Венецијанската комисија рече во ред, ќе го гледаме целиот текст. И рече, тие две одредби се окей, и имаше одредени забелешки за обемот, за цената на чинење во судството. Сега, што правиме ние? Чери пикинг ќе правиме? Ни се допаѓа ова, не ни се допаѓа. Ако го чепкаме јазикот, треба да ги вратиме двете одредби што ги одобри Венецијанската комисија, двојазичноста во банкнотите и униформите на војската. Но, тоа е повторно репреговарање на рамковниот договор. Унилатерално. 5 судии од Уставниот суд, без ниту еден од заедниците, разгледуваат закон донесен со Бадентер. Во тој момент, во ова студио сум го објаснил и тоа, во тој момент Бадентер е веќе поништен. Бадентер е станат фарса, во кој што е некоја... Улогата на уставните судии е да го ценат уставот, ништо друго. Тука не е битна ниту етничката припадност. Не е така, гледајте го законот, таму јасно пишува дека кој утврдува уставни судии и дека треба да има и од представниците на заедниците таму. Бидејќи нема логика закон донесен со двојно мнозинство, со Бадентер, со вето, бидејќи суштината на рамковниот договор е да има во кои што е неуставен, во оние сегменти во кои што е неуставен, ќе биде повторно донесен и изгласан со такво мнозинство. Не може тој да биде разгледан во моноетнички состав. Значи, прво не сме да има седница во моноетнички... Каде го пишува? Во суштината на функционирањето на оваа држава се вели дека ова е консензуална демократија, донесена со рамковниот договор. И моноетничките решенија се мајоризација која што беше... И обврска и на секој уставен судија да учествува во работата на судот, и да биде надгласан заради тоа што добил партиска задача да донесе одредено решение. Кој добил партиска задача? Па, дали знаете за баланс... Кој добил партиска задача? Чекајте. Каде беа запишани... Сега вие ги обвинувате сите судии, тогаш обратниот аргумент кој би бил? Може да судиите, дали судиите албанци работат под диктат на Каде беа овие две точки запишани? Дали беа во предизборната програма на ВМРО-ДПМН на овие избори? Балансерот, Законот за јазици. Беа и во предизборната програма на Вреди и ги има и во стратегијата за реформи на јавната администрација која што ја гласала вашата влада. Дали балансерот го има во стратегијата за реформи на јавната администрација изгласана од вашата влада? Не. Го има. Не е така. Не е така. Еве сега ви кажам, прво, балансерот беше во предизборно ветување на ВМРО-ДПМН и стана влезе во дневниот ред на Уставниот суд. Јасно ни е на сите. Зошто не предложите закон? За? Па за принципот на правична застапеност. Еве предложете закон. Видете. Значи, ние можеме да си мајтапиме, ако можам да кажам, со бројките покажуваат дека поголема правична застапеност е остварена пред воведување на оваа алатка. Ова е балансерот е политичка алатка, односно методологија за пресметка на правичната застапеност. Уставниот суд има донесено од интерпретација дека е спротивно на основните човекови права да се препознае етничката припадност на граѓаните. И како утре, како денес, ќе го имплементираме амандманот 6 од Уставот, правична застапеност, ако Уставниот суд вели дека институциите не може да ги препознаат граѓаните според етничка припадност. Значи, во суштина, со таа одлука на Уставниот суд е дерогиран рамковниот договор. Со одлуката да се продолжи разгледување на закон кој што е донесен со Бадентер во моноетнички состав, е дерогиран и вториот механизам, а тоа е Бадентер, значи балансер, Бадентер, амандман 6 од Уставот. Сега и Законот за јазици, легитимитет, ова е целта. Значи, албанците да бидат, да им се покаже местото. Понижување кој што го чувствува секој албанец и го покажува на анкетата 83,3% кој што го цитира и Таравари во својата изјава зашто го напушта Влен.
затоа што вели ова е невозможна ситуација. Не можам јас да бидам спротивно на 83,3% албанци кои што сметаат дека оваа влада свесно ги понижува. Видете, албанците се... Добро, сега Таравари, кога се раздружуваше со вас... Албанците поминувале низ многу фази на понижување во својата политичка и во својот историски тек. И ќе го пребродат, не можам да го прифатам тоа и ова понижување. Поистоветување со албанците, дека единствено Дуи, единствено вие сте автентичниот глас на албанците. Кој го спомна Па еве, ја читам реакцијата на Вреди, поврзана со идејата за парламентарните избори и таа е сосема спротивна. Вели, еве ќе ви цитирам од денеска е соопштението. Албанците не се наивни да веруваат во лагите на Дуи. Тие бараат предвремени парламентарни избори за да издействуваат пржинска влада во која министер за внатрешни работи ќе биде нивниот политички контролор СДСМ. Ахмети во тој период од 100 дена гледа шанса да ги уништи доказите за корупција за неговите поранешни функционери. Видете, овие соопштенија на нив знаете кој им ги пишува? Не знам и не ме интересува. Ќе ви кажам после. Легитимен став на коалиција. Се ги пишуваат на македонски, после ги преведуваат на албански. Ќе ви кажам после кој им ги пишува соопштенијата. Кажете јавно што е проблем. Мислите дека во ВМРО им ги пишува? Да. Не, човекот е од ВМРО кој што го ангажирали. Меѓутоа, суштината нема суштина во таа приказна. Како не? Они треба да кажат дали се за парламентарни избори или не се за парламентарни избори. И тоа нема врска со ова што јас го констатирам. Дека 83% од албанците сметаа дека оваа влада се обидува да ги маргинализира, да ги понижува. Замислете, го ставаат за директор. Човекот кој што најпогрдно ги навредува албанците. Пишав јас во тоа мое писание. Знаете зошто тоа го прават? За да создават компетитивна атмосфера, кој повеќе ќе ги понижи и навреди, ќе биде награден од страна на владата. Како можеше ова Вреди што вие го спомнувате да дозволи со нивна согласност да биде именуван човек кој што со најпогрдни зборови ги понижуваше албанците како народ, не индивидуалците, не Дуи. И тој да биде награден во позиција за да се даде порака. Значи, тука е целта да се маргинализираат, понижуваат, сметајки дека ако јавајки на бранот на таа албанофобија, дуифобија која што е создадена, политички ќе профитираме. Што ми треба таа победа, јас да сум од ВМРО ДПМН? Што ќе ми е таа проклета победа ако државата и ги уништувам темелите на заедништвото, на соживотот кој што макотрпно ги создадовме? Таа приказна која што јас интересна една друга теза има, вика Дуи со својата риторика, па тоа е суштината практично на соопштението и на реакцијата на Вреди, се чини како Дуи да сака ВМРО да ДПМН и да добие и над 60 пратеници. Она не го разбираат. ВМРО ДПМН може да има и 80 пратеници. Албанците ќе ги третира како партнер, а не како однос на бројки. Затоа што тоа причината зашто беше донесен рамковниот договор е да не се мајоризираат со бројки, туку да има механизми кои што ќе ги заштити од таа мајоризација. И тоа само Дуи може да го остави. Победникот, не Дуи, победникот, утре они нека победат. Еве јас ви велам, еден глас да добијат, повеќе од Дуи. И Дуи да прифати да влезе во влада, мене нема да ми имаат во Дуи веќе. Еве јас од сега кажам, кога вие имате повеќе партиска и повеќе етничка коалиција, како ние сега да ги преброиме гласовите, кој колку гласови добива? Само албански. Излезете сами, одмерете се. Еве и сами да излеземе. Еве и сами да излеземе. Ма пак не ви важи. Вие сте првите кои што сте ги газели принципите и сега се повикувате на истите принципи. Значи, не сме газеле принципи. Тие принципи се заштитни механизми за заштита на немнозинските заедници. Затоа што мнозинската заедница има бројки да си ги помести односите како сака. Уште во сеќавање онаа фотографија како од Белата палата Груевски на прозорец, како го чека Ахмети оди на Бихачка. Видете, заштитните механизми, рамковниот договор ги има донесено за да ги заштити немнозинските заедници. Мнозинските имаат бројки. Еве денеска 60 даваат на ВМРО. Утре може 70 да даваат на СДСМ.
граѓаните да одлучат. Немнозинските имаат заштитни механизми за да не се мајоризираат со бројки. Ова не го сваќаат блен. Они се слаби во влада не заради тоа што ВМРО има 58, туку заради тоа што немаат легитимитет, затоа што кога седнуваат на маса со ВМРО ДПМН, они не може да го кренат гласот затоа што тие ги имаат избрано. ВМРО ДПМН ќе им каже: дечки, дајте ве, јас ви избрав, не ви донесе некој тука, не ви изгласа вас тука некој за да ги представите албанците. Јас ви избрав поради тоа што ве знам, блиски сме и така натаму. И тука е проблемот. Не сметате дека почнувате помалку да ги навредувате и ајде, можеби како политичар и некако и да се свати туку дека ги навредувате и оние стотици илјади што гласа за партиите од вреди? Не ги навредувам, но не биле доволни за да ги представат албанците. Нека бидат они, дуи нека има 200.000. Ако имаат они 201, дуи не смее да биде. Пак доаѓаме до тоа дали е дуи или не е дуи во делот вас. Ама затоа ви велам, не треба да биде дуи ако нема мнозинска волја на албанците. Добро. Тоа Уште е една суштина. пауза за реклама. Актуелни се сега случувањата во Вреди. Сте зборувале со Меджити, како што тврди тој, пред да му се, за да го растурите Вреди, преку него, пред да му се обрадат на таравари? Не, апсолутно тоа не е точно и ние тоа го демантиравме. Мислам дека дуи е све спротивно на тоа што Меджити сега го представува како вредност. И од тука они само се обидуваат, спомнувајќи го постојано дуи, да си добијат на релевантност. А една година се во влада, уште се занимаваат со дуи. Може ли да ги прашам ја кога почнува вашата одговорност за било што имате ветено или што имате направено или не направено? Секое соопштение, секоја изјава им е поврзано со дуи, заради тоа што така добиваат на видливост, така добиваат на релевантност. Знаете, идентично како вашите за антиалбанизмот на ВМРО? Нашите, ние укажуваме тоа што албанците го чувствуваат, тие 83,3%, дека се обидуваат да го укинуваат албанскиот јазик, основниот столб на рамковниот договор. Пак да се ги враќаме на истото. Ќе одите ли на избори, на локални избори или не? Морате да покажете сензитивност кон сензитивноста што ја имаат и албанците кон своите прашања. Не можеме ние постојано да бидеме одговорни и сензитивни на сензитивноста на другите, а вие, например, ние се знаеме, знам дека не си оптеретен, меѓутоа ми пречи многу таа законот за јазици. Морате да знаете дека јазикот исто ми е важен мене како што ви е вашиот јазик важен. Ако вие се залагате за Европската унија, ако во тој патокот за клучните реформи пишува дека секое парче, секој збор од секој реформски закон прво треба да биде испратен до Брисел, а потоа треба да биде и во Венецијанската. Имате за судството сите. За судството сите клучни реформи во судството се дека мора да бидат согласно ставот на Венецијанската комисија. Тело во кое што, знаете кои се членови на Венецијанската комисија? Представниците на владите. Каракамишева беше представник на Венецијанската комисија. Ама сега друго е тоа, сакам да кажам, Каракамишева никогаш не е работела, да не вулгаризираме до толку, на закони за Македонија, тоа е правило. Прашањето е принципиелно. Или ја почитуваме, или не ја почитуваме. Друго ми беше, мора да покажете сензитивност и за нашата сензитивност кон нашите прашања. Значи, до рамковниот договор, албанците писка и вриштеа дека сме дискриминирани, дека немаме образование на албански јазик, дека не можеме основно вработување да добиеме, нас не нарекуваа иридентисти и сепаратисти. Сега е исто, само се смени приказната. Не нарекуваат иридентисти и сепаратисти, туку корумпирани. Значи, албанците повторно имаат како да кажам, автентични поплаки. Еве ви кажам како представник на албанците, човек кој што добил 122.000 гласа на председателските избори. Можам да зборувам во име на албанците и да кажам дека сме
се чувствуваме понижени и маргинализирани. Не може да ми замерите на било кого кој што се обидува да ги постави на работите принципиелно на функционирање на институциите и на правниот поредок во земјата, земајќи се при тоа улогата да ги делите самите политички представници на албанците на вистински или невистински. Не, на мнозински и немнозински. Толку јас не велам дека се дали зборев поединечно за некого дека е лош. Јас во принцип сакам во политиката да го тргнеме, да го баталите ги тие вреди, тие не вредат ништо. Не, реков никој не ги слуша. Поголема квалификација од тоа. Лични квалификации никогаш не сум давал и никогаш нема да давам лични квалификации, бидејќи ние треба да се споредиме политики со политики, а не лични квалификации еден со друг. Се обидувам да изградиме нова, меѓутоа, каде ми беше дебатата? Прашањето до каде вие со тоа антиалбанството? Чекајте, па зборевме 40 минути за македонството. Зборувавме за односот со Бугарија 40 минути. Немам јас право да се жалам дека мојот јазик го нарекувате 20%, а јас треба да внимавам и да се борам за македонскиот јазик. Напротив, бев толку коректен што сакајки да ве сватам, ве прашав најубаво што ви значат 15 јули 2011 година и што ви значат 4 август 2008 година. Јас сум вака слободен зашто знам дека не си оптеретен по тие прашања. Туку сакам да испратам порака дека не можете да ги подцените ова автентична поплака што ја имаат албанците по однос на како се обидуваат да го нападнат рамковниот договор и да ја маргинализираат улогата на албанците. Некојаш не нарекуваат сепаратисти до 2001, сега не нарекуваат корумпирани. Значи, сите тие што сакаат да ги релативизираат овие поплаки. Ви кажува човек кој што има мнозинство албански гласови од последните избори. И ви кажувам дека луѓето се незадоволни. Луѓето се чувствуваат навредени, луѓето се чувствуваат понижени, затоа што целта им да им се покаже местото каде им е. И обидувајте се да ги сватите сериозно овие поплаки, како што јас влегов во емотивен замес кога зборував за твојот јазик, кога зборував за прашања кои што ги засегаат моите сограѓани. Барам емоција и од тебе кон прашањата што мене ме засегаат. Може ли малку да се вклучиме во разбирањето еден на друг? Значи, цел мандат го посветив на прашања кои што ги чувствував исто како мој. Исто како мој. И некој денеска да ми каже ти немаш право да ја представиш државата за мојот јазик, а мојот јазик јас за тоа се согласив со вас, за тоа обратете му се на мојот јазик го нарекува јазикот на 20% или пак моите поплаки кога велам дечки не чепкајте таму каде што ни е свето, се зимаат како дајте вие да ги тргнеме емоциите. Закон за употреба на јазикот што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните на Република Македонија. Значи, одредница во континуитет од 2008, 2011, 2019 За да одговорам дали на Дуи е важно влада или не. Знаете што се вели по улици, која е мерка за брзина во политика? Одговорот на Дуи на барањето тогаш на опозицијскиот лидер, нека излезе Дуи од владата, ние ќе ги правиме уставните измени. Уште не завршена пресконференција. Дуи излезе, ние сме спремни да ја напуштиме владата ако ги правите уставните измени. Нас не ни е до влада. И не го правиме ова. Еве, нема да влеземе утре, да ни се понуди да влеземе во влада. Ние не влегуваме во влада без избори. Овие прашања се принципиални. Европската унија е суштинска и за македонците и за албанците. Меѓуетничките односи се суштински за албанците и македонците. Ветингот, вистинскиот ветинг, а не да биде само тој како тој што го правевте внатре во партија. А не селективната правда и политичкиот прогон. Тоа се трите столбови кои што сметаме дека ни се заеднички. И Арбен Таравари денеска и останатите од вреди со порака Таравари со порака нема да биде дел од Европскиот фронт, сите заедно иако имаат несогласувања меѓу себе, а нема потреба за предвремени парламентарни избори. Ако нема предвремени парламентарни избори, ќе излезе ли Дуи на локал?
ќе излезе дуи на локални избори, мислам дека ќе има и парламентарни избори. Јас вчера кој што ги слушнав Влен имаа пресконференција и тие се согласија. Денеска ја сменија одлуката. Не знам што се случува таму, пошто се 4 партии и постојано се во некаков раскол, но вчера имаа прес како одговор на нашиот повик и рекоа ајде на избори и тие. Тогаш ајде на избори. Слушнав и премиерот рече дека не исклучуваме такво нешто. Мислам дека во интерес на сите е да го прекинеме овој зачаран круг, да ја прекинеме оваа поларизација, оваа интоксикација, да го сплотиме народот, да ги сплотиме заедниците, да го направиме исчекорот и да се нормализираме како држава. Ова на све личи, не личи на нормализирана држава и нормализирани односи. Околу тоа можеме да се согласиме дека не личи на нормална држава, меѓутоа за причините и веројатно ќе дебатираме и низ други емисии. Ви благодарам што вечерва бевте. Благодарам на вас и извинете ако малку ви дозволив некои работи, иако бев искрен во пристапот. Иако пак ќе ве подсетам, нити е навреда, нити е омаловажување, ако ве подсетам на датумите кога многу по рестриктивни закони биле носени, меѓутоа не би било пречка да седите со таа власт. Не сме кажале дека е завршен нормативниот дел. Со тие решенија не сме кажале. После последното решение сега само после последното решение, па последното решение е содржано со 20%. Значи пак не е завршено. Тоа е уставот. Значи законот после тоа решение ние рековме денеска заврши нормативниот дел. Очигледно многу политиката повеќе сака вртење во круг, отколку директни и конкретни. Не, ние сме за да го прекинеме кругот. Ќе видиме. Ви благодарам. Благодарам. Вам почитување, ви благодарам за вниманието. Останете со Телмо.